Познатото Белчешко блато ќе стане туристичка атракција. Ќе се гради пристапен пат во должина од 5 километри. Видиковци, дрвена патека за прошетка низ блатото, излетничка инфраструктура за одмор и рекреација, но и угостителски објекти. Мочуриштето во општина Дебарца, познато како Сини Вирој, изобилува со ендемични видови растителен и животински свет, извори и поплавени евлови шуми. Ќе аплицираме со овој проект и се надам дека ќе ни бидат одобрени средства за изградба на овај проект, односно уредување на самото блато, кое некаде процената вредност е околу 50 милиони денари. Средства кои што планираме да ги добиеме од европските фондови. Недопрената природа засега е непристапна, но со уредувањето Сини Вирој ќе стане магнет за туристите. Со ова даваме нова содржина која што може да ја посетат покрај што и посетуваат манастирите и другите знаменитости. Еве и уште една знаменитост, односно блатото, ќе може да се посетуваат од страна на туристите. Во Дебарца веќе привршува изградбата на современата пешачка патека вдолж брегот на Охридското езеро. Општината забрзано работи на туристичка промоција на 30 села меѓу Охрид и Кичево, распослани во живописната планинска природа, богата со реки, извори, манастири, цркви и споменици.